Двегодишно дете од Прилепско вчера вечерта нешто по 18 часот починало на клиниката за инфективни болести од менингококна сепса, исклучително ретка заразна болест со вакви тешки последици. Малото дете кое било на привремен престој дојдено во земјава пред околу месец и половина, според докторите, навреме било примено и донесено во Скопје на инфективна. Нецели 6 часа траеле сите обиди за лекување со интензивна терапија. Заради тешката форма на болеста, која за помалку од 24 часа од појавата на првите симптоми, болеста завршила со смртен исход. Оваа дијагноза, инфективната фулминантна пурпура, е многу тешка клиничка слика на болест која е предизвикана од бактеријата Neisseria meningitidis. Ваква клиничка манифестација на болест е исклучително ретка, со висока смртност и покрај превземање на сите потребни тераписки мерки. Болеста започува нагло, од полно здравје. Симптомите се често неспецифични, посебно на кај деца на возраст по 4 годишна, како што е и ова дете. Во наредните часови од почетокот на болеста да прогредира до најтешка форма, која на жалост завршува со смртен исход. Што ми се утврдило дека се работи за менингитно заболување, веднаш се активиране сите процедури за дезинфекција, давање на терапија на сите кои биле во контакт со детето и истрага дали има некој извор на болеста. Веднаш искочено на терен за да се преземат сите мерки кои што се предвидени со протоколот за постапување во вакви случаи. Тоа подразбира, значи, давање на профилакса на сите блиски контакти, вклучувајќи ги лицата кои што се грижеле за него, дезинфекција на санитетското возило со кое што е превезувано детето и на болничките простори каде што било детето на прием. Дополнително епидемиолозите се искочени во моментов и на терен и се вршат дополнителни епидемиолошки истражувања за дезинфекција на домот каде што престојувало детето и профилакса на блиските контакти. А воедно се взимат и лабораториски материјали за да видиме дали постојат одредени носители, како е ризикот за да се намали ризикот за евентуални нови случаи, иако тоа е исклучително ретко. Ова болест најчесто се јавува вака со поединечни случаи. Иако се работи за дете кое не живее во земјава, докторите не се сомневаат дека болеста е донесена од странство, а бактеријата која е предизвикала менингококната сепса ја има во носот на 10% од населението без да предизвика никакви проблеми. Се работи за капково заразно заболување кое се пренесува со близок контакт и кое според епидемиолозите е исклучително ретко, со 1 до 2 случаи годишни и уште поретко со ваква тешка форма на сепса со смртни последици.